Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, завршивме и денеска со состанокот. Верувам дека постигнавме договор. Ова што денеска го договоривме, ќе го ставиме на хартија, заради тоа што има и правни формулации внатре, за да можеме да го согледаме дека е тоа всушност што разговаравме и за тоа што верувам дека се договоривме, за да можеме после тоа да ги соопштиме и самите детали. Повелете прашање. Договоривме дека ако преурането ги кажеме деталите пред да ги ставиме на хартија, заради тоа што се работи за доминантно правни формулации внатре, можеме да направиме различно видување во јавноста или слично. Веднаш ќе се работи законот, верувам дека најбрзо можно, кога ќе го имаме на хартија, ние ќе го видиме, можеме и електронски да искомуницираме, за да потврдиме дека можеме да ги споделиме со јавноста сите детали. Исклучително само од аспект на внимателност не кажуваме за деталите, но еве, ќе биде овде и претставникот на албанската опозиција, Алијанса на Албанците и Алтернатива, и тие ќе кажат. Договоривме навистина да споделиме со вас дека веруваме дека има договор. Тоа е вистинската формулација, затоа што конечно ќе ја утврдиме кога ќе ја видиме ставено на хартија преку сите правни аспекти. Предлог законското решение ќе работат на него предлагачите, нормално, тие ќе го изработат, ќе го достават до кај нас, како извршна власт, да го видиме, ќе го потврдиме и веднаш ќе го споделиме со јавноста. Целта е навистина да ги повикаме сите други, не само ние што седевме, претставниците на извршната власт и дел од опозицијата во македонскиот парламент, туку и другите опозициони партии во македонскиот парламент. Останувам на тоа кое што го кажав. Со споделувањето ќе ви кажеме детално се што е прифатено, се што е од двете страни како предлагачи се, и ние прифативме, и предлагачите исто така прифатија аргументации, затоа се постигна и решение. Минатиот пат рековме дека се разговараше, секако, се разговараше со се што беше од помош да се помогне. Не би навлегувал навистина деталите заради тоа што може да предизвика, имајќи веќе наративно устно решение, да избегаме од него. Целта е навистина да оставиме на хартија и правно со вистинското посочување на зборовите да кажеме дека конечното решение е тоа. Мислам дека денови се сега во прашање само да го стават текстот на хартија.